Почитувани, Бисера Антоанета призна дека изнајмила луксузен трособен стан во Виена за 4 ноќи за 1200 евра со поглед на Виенскиот парк. Платјањето преку апликацијата Booking го објавивме вчера, а денес објавуваме кој го резервирал станот за Антоанета и на чие име е резервацијата. Ова е првата страна од копијата од резервацијата која лично Антоанета ја поднела во Министерството за култура со цел да ги оправда потрошените пари од службената картичка. А на резервацијата се гледа дека е направена од Марија Магдалена Петковска Микаровска, професорка по англиски јазик од Битола, другарка на Бисера Антоанета. Се поставува прашањето, дали Бисера Антоанета изнајмила луксузен трособен стан во Виена за 4 ноќи, наместо хотел кој е далеко поевтин, за сонеа да шета и незината другарка со народни пари. Зошто Бисера Антоанета службената картичка си ја користела за приватни прошетки и забава? Кој се патувал со Бисера Антоанета на државен трошок во Виена и кој се спиел во луксузниот трособен стан? Утре продолжуваме со нови детали за патувањето на Антоанета во Виена и трошењето народни пари. Ви благодарам.